Почитувани граѓани, почитувани новинари. Даниела Арсовска ги излажа граѓаните дека ќе се инвестира во животна средина и ќе се бори против аерозагадувањето. Буџетот за 2022 на град Скопје покажува дека Арсовска не само што нема да ги зголеми средствата за еколошки проекти и мерки, туку истите дополнително ги намалува. За следната година, средствата за подигнување ново зеленило, паркови и дрвореди се намалени за 10%, а истовремено ќе бидат набавени 33% помалку садници во споредба со 2021 година. Во буџетот за 2022 година не се предвидени средства за изградба и проектирање на нови паркови во Аеродром, Ѓорче Петров, Карпош, Кисела Вода и Чаер, што Арсовска ги ветуваше пред изборите. Како советници од советничката група на СДСМ не се согласуваме со ваков неразвоен буџет на град Скопје. Парите на граѓаните мора да се трошат на мерки и проекти во интерес на градот, а не за лични интереси на Арсовска. Со вакво кратење на буџетските средства и со неисполнување на дадените ветувања, Арсовска не може да обезбеди чист воздух и здрава животна средина. Арсовска ги лаже и потценува жителите на Скопје. Наместо да работи за интересите на градот, сѐ што таа прави е стопирање на проекти и масовна партизација на градската администрација. Тоа е нечесно, лицемерно и неодговорно однесување кон градот и кон граѓаните. Ви благодарам.